ова издание. Not guilty. 4-месечен напор на конгресните демократи за отстранување на Трамп од функцијата заврши со ослободување од вина. Берни Сандерс не е среќен со резултатите од Ајова. Што се случува со Антарктикот среде климатските промени? Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Лилица Китановска. Вчера преку Твитер председателот Трамп најави дека денес од Белата куќа ќе зборува за неговото ослободување од вина од Сенатот. Еве како помина гласањето што ќе остане во книгите на историјата. По првиот член за злоупотреба на функцијата, сенаторите гласа 52 спрема 48, а по членот за обструкција на Конгресот, Трамп беше ослободен со 53 спрема 47. The Senate sitting as a court of impeachment stands adjourned sine die. А од другите вести. Берни Сандерс резултатите од Ајова ги нарече удар во стомакот. Поранешниот американски подпредседател Џо Бајден рече дека останува во трката и покрај слабите резултати на изборите во Ајова. Бајден се најде на 4-то место зад поранешниот градоначалник на Саут Бенд, Индијана, Пит Бутиџеџ, кој е на прво место сенаторот од Вермонт Берни Сандерс и сенаторката од Масачусетс Елизабет Ворен. На 103 години почина легендарниот холивудски актер Кирк Даглас. Беше во 90 филмови во текот на неговата кариера, која траеше 60 години. А денеска во Вашингтон председателот Трамп е домаќин на националниот молитвен појадок. Никола Крстич го искористи поводот за разговор со учесниците од Северна Македонија за американско-македонските односи и за состојбата во државата. Власта и опозицијата имаат диаметрално спротивни ставови за ситуацијата на домашен терен, но се согласни во едно. Соединетите американски држави се и ќе останат најголем пријател и поддржувач на Република Северна Македонија. Благодарност до американската држава, до американската влада, до американскиот народ за целата поддршка која што ја дават. Соединетите американски држави се број еден стратешки партнер на Македонија, најсилен стратешки партнер. Е битно стратешкото пријателство со Соединетите американски држави на нас како држава. Само овие пораки се исти на сите средби што се одржуваат овде во Вашингтон во рамки на традиционалниот молитвен појадок. Се останато е различно, во зависност од политичката агенда. Годинава представник на СДСМ е градоначалникот на општина Карпош и член на извршниот одбор на партијата Стефан Богоев. Тој за гласот на Америка вели дека посетата ја искористил меѓу другото и за средби со влијателни политичари, на кои информирал за напредокот што го направила Република Северна Македонија откако неговата партија е на власт. Пред се мислам на Преспанскиот договор, договорот за добрососедство со Бугарија и очекувањата наши час поскоро да се ратификува конечно протоколот за НАТО од сите земји членки, да се депонираат подписите и официјално да станеме полноправна земја членка на НАТО, како и откочување на патот кон Европската унија, односно надминување на оние дилеми кои што ги имаше околу методологијата. За разлика од него, подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски вели дека една од поважните теми на сите состаноци што тој ги имал со конгресмени, сенатори и лобисти се последните скандали во државата. Рекет 1 и 2, како и најновиот сомнеж за коруптивна приватизација на здравството. Тоа е нешто што предизвикува големо внимание тука и голема загриженост, затоа што се работи прво за корупцијски скандал и второ за навистина нечисти пари. И ги доставуваме сите документи кои што ги имаме, се надеваме дека Македонија конечно обвинителството ќе собере храброст истите да ги истражи, затоа што има меѓународна заинтересираност, но пред се треба да действуваат институциите дома во Македонија. Артан Груби од ДУИ пак открива дека главната порака што се испраќа од Вашингтон до Скопје од земјата и целиот регион мора да продолжат со реформите, со јакнење на владењето на правото и со исполнување на стандардите на сите полиња. Многу е битно владењето на правото, многу е битно да се заокружат реформите, многу е битно консенсуално да ги решаваме прашањата, посебно да донесеме закони од кои што ни зависи, нели,
евроатлантскиот тек, посебно добивањето на датум за отпочнување на преговори и се надевам дека заеднички со се опозицијата ќе смогнеме сили пред да го распуштиме ова собрање, да ги усвоиме сите реформски закони. Покрај Груби, Николовски и Богоев, годинава дел од молитвениот појадок се и пратеникот Антонио Милошовски и директорот на Комисијата за односи со верските заедници Даријан Сотировски. Националниот молитвен појадок е традиција стара речиси 7 децении. Вообичаено се одржува во првиот четврток од февруари, а на него присуствуваат над 3500 гости од повеќе од 100 држави. Гласот на Америка во Вашингтон, Никола Крстик. Концептот на образование и пракса во вистинска компанија е се уште во експериментална фаза во Северна Македонија. Еве какво е двегодишното искуство на пилот училиште од Охрид. Прилогот е на Мики Трајковски. Евгенија и Шевко се ученици од втора година во електромашинскиот училишен центар во Охрид. Премногу ни помогна, праксава што имаме можност да одиме да ја посетуваме. Така да сега ние, да речам, многу полесно. Друго е пример кога имаме теоретски така некои вежби и друго е во кога одиме во компанијава. Ние ќе знаеме и во компанија што треба да правиме и како целиот тој работен однос треба да се изведува и отворени ни се вратите за работа кај нив после нашето 4-годишно учење. Крајната цел е младите да се стегнат со потребните вештини и знаења кои ќе им помогнат полесно да најдат работа по завршувањето на средното образование, а на компаниите готов кадар подготвен веднаш да се вклучи во работниот процес. Охридското средно училиште пилот училиште во земјава, каде почна да се применува овој тип на образование во 2018 година. Учениците се многу мотивирани од причина што по завршување на четврта година самите компании имаат интерес да ги задржат, да ги вработат во истите. Во моментов околу 60 ученици изведуваат практична настава во вкупно 4 компании во Охрид. Се соочуваме со еден предизвик кој што гласно го алармираат стопанските комори и представниците на работодавачите, а тоа е дека недостига стручен и квалификуван кадар за во производство и одредени струки на вистина се дефицитарни. Дуалното образование во моментов се спроведува во 7 стручни училишта во државата и е поддржано од делегацијата на германското стопанство во земјава. Антарктикот било откриен пред 200 години, но било потребно многу време државите да подпишат спогодба за заштита на откритието под мразова покривка. А што се случува денеска среде предизвиците на климатските промени? Од прилогот на Араш Рабасади. Првите истражувачи пристигнале со дрвени бродови низ замрзнатите води пред 200 години. Го откриле замрзнатиот континент. Никој не стасал толку далеку, се било само мраз. Веста се проширила и наскоро авантуристи од сите делови на светот патувале кон Антарктик. Некој во потрага по богатства, додека државите се надпреварувале кој прв ќе развиори знаме и ќе одбележи територијата како своја. Било потребно време, но во 1959 нациите ја подпишаа спогодбата за Антарктикот, со што се согласија дека ќе го користат континентот за мир и соработка. Паралелно со климатските промени, зголемувањето на туризмот, притисокот врз рибниот фонд, значи дека Антарктикот се соочува со повеќе предизвици. Причина плюс за поголеми судири за негово искористување. Исто така значи дека држави како Кина ќе станат погласни за тоа како да се користи Антарктикот. Конечно, градовите како Шангај ќе бидат на удар на зголемувањето на нивото на океаните. Како што Антарктикот е мултинационален, ефектите од зголеменото ниво на океаните е мултинационална закана и бара тимски одговор. Причината на нашето истражување е зашто водата што ќе најдојде од топење на Антарктикот ќе пристигне до брегот на Велика Британија. Доказите покажуваат дека повеќето држави може да се справат со ефектите од климатските промени од Антарктикот само ако соработуваат. Истражувачите официјално го открија најјужниот континент во 1820. 12 држави ја подпишаа спогодбата за Антарктикот во 59. Денес има повеќе од 50 подписници. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка на македонски. Поздрав до утре.